е за малко. За малце до вода таке да бациш. Же да влеземе да разгледаме. Како се изгуби в минута. Знамето наше во две бои, црвено-црна на запад стои. Па зошто не се степавте за автограм? Твој? Не мој, од Дарко Панчев. Само така, момци, напред и ќе се видиме повторно шампиони. Зошто трепка? Зошто трепка?